Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во најновото издание на емисијата Второ мислење. Во оваа емисија ќе имате можност да дознаете нешто повеќе за билките и за тоа како билките влијаат врз здравјето на човекот. Останете со нас. Како што споменав на самиот почеток, во продолжение ќе погледнете разговорот кој што ќе дознаете како билките влијаат врз здравјето на човекот и кои билки можеме да ги користиме во секојдневната исхрана. Разговаравме со Драган Јованов. Фитотерапијата е првиот облик на лекување кој што постои пред времето на пишаната историја. Човекот во потрага за храна и лекови ги запознавал билките, како корисните и лековитите, така и отровните, и истите ги пренесувал од генерација на генерација. Кај нашиот народ, употребата на лековитото и профилактичкото дејство на билките има долга традиција. Кај старите египјани, потврдена е употребата на лековити билки. Оваа медицина била емпириска и помешана со магиски и верски ритуали. Старите египјани употребувале афион, рицинус, арапска гума, темјан, сена, колоцинтус и други. Познатиот пак Еберов папирус, уште во 1600 година пред нашата ера, опишувал болести и лекови за нив. Во книгата пак «Историја и митови на чироки индијанците», Джеймс Мун преку легендата објаснува зошто индијанците почнувале да се разболуваат и како почнале да ги користат билките како лек. Легендата вели дека никогаш човекот и животните живееле заедно во мир, но кога луѓето почнале да се размножуваат, животните биле протирани во шумите и пустините. Човекот почнал да ги убива животните како за храна, така и за крзно. На оваа ситуација, мечките и волците ја користеле својата сила и своите канџи за одбрана, додека елените испратиле клетва која што вели дека секој човек што ќе убие елен без дозвола од племето малиот елен, ќе добие ужасна болест. Така луѓето почнале да се разболуваат. На ова одговориле и билките. Секое дрво, лист, растение се согласиле да обезбедат лек за една од болестите кои што се појавувале кај луѓето. После оваа ситуација, чироки племето се обраќало кај својот шаман за болестите, а тој во комуникација со билните духови го добивал и го правил соодветниот лек. Тоа е легендата која што објаснува како настанала фитотерапијата која што е употребувале индијанските племиња. Но за жал, науката не се оптоварувала многу за изучување на хербалната индијанска медицина. Исто така постојат податоци во кои се потврдува употребата на хербална медицина кај астеките во Мексико и инките во Перу. Додека па кинеската цивилизација и ден денес ја употребува хербалната медицина. Во Велика Британија се наоѓаат плочки од глина на кои има копии со конусен облик од 7-миот век пред нашата ера, документи на стариот семитски јазик. Во некој од тие документи се спомнува опиум, галбанум, аса фуетида, корен од мандрагон, лист од буника и така натаму. Околу 200-та година, асирискиот крал Хамураби го помагал одгледувањето на лековитите билки. Изучувањето и откривањето на лековитото својство на билките не е нималку лесно и бара време и голем труд. Но за наша среќа, во Македонија постојат луѓе како магистар Драган Јованов, кој што се посветува на лековитите билки и на нивното дејство врз здравјето на човекот. За да ги користиме бенефитите на билките и за чините во нашата исхрана, треба пред се да ги знаеме лековитите состојки на тоа растение, ни објасни Јованов. Благодарам што прифативте да снимиме едно разговорче поврзано со лековитите растенија. Кажете ми, кога зборувате за лековити растенија, што точно се мисли на тоа? Затоа што ние секојдневно во исхраната користиме, те пиеме чаеви, користиме зачини во исхраната, меѓутоа не честопати сме свесни дека може би некој од нив се и така како корисни и може би треба да ни кажете начинот на кој што треба да ги користиме. Мислите за да го има тоа лековито дејство?
пред се лековито за растение, лековито како лековито растение, значи треба прво значи да се познава кое тоа лековито растение за да можете да ги применувате во исхраната. Е сега во контекст на зачините. Значи зачините кои ќе се применуваат во исхраната, треба прво да знаеме кои се лековите состојки на тоа растение за да можеме ние да го да речеме да го вметнеме во еве здравиот начин на исхрана или во некој наш оброк. Меѓутоа доколку не знаеме да не правиме да не спреме комбинации сами, значи пред се подобро да прашаме некој кој ги знае тие зачини и иначе лековитите растенија јас препорачувам значи да се конзумираат секој ден и тоа да бидат во склоп на здравиот начин на исхрана. Значи дојде баш како на многу наврати кажувам ке луѓето, значи дојде многу стресно време, загаденост од фабрики, загаденост од собраќија, значи све е загадено, значи единствено нешто што е здраво, тоа се лековитите растенија, да, бидејќи се тие растат на 1000-1500 надморска височина каде што се чисти пределите и тука е само полезни дејства имаме кон нашиот организам. И доколку ги конзумирате тие чаеви, треба да внимавате, значи луѓето не знаат, треба поголема едукација, значи не на своја рака се конзумира чаевите, можете за основна, да речеме, они од водомакинството што ги употребуваме основните чајчиња, може да речеме камилица, тие основните што ги пиеме, меѓутоа пак и со тие умерено. Значи секој чај се конзумира, да речеме 5 дена, па се прави 2 до 3 дена пауза. Ете ќе спомнам и нането. Нането, значи луѓе го конзумираат во преголеми количини, меѓутоа нането во преголеми количини ствара бронхиоспазми, значи гушење кај ствара побрзо забрзано чукање на срцето, тахикардија. Значи затоа кажувам, значи луѓето кога ќе зборат, значи ние гледаме милион портали по интернет се пишуваат луѓето, меѓутоа реалноста е друга. Треба да се внимава со лековите растенија да не се конзумираат на своја рака. Овошните чаеви можете колку сакате да конзумирате, еве и планинскиот чај може да се конзумира од бебиња до бебиња да го конзумираат до највозрасни граници, тој не е што еден можете 2 до 3 литри да испиете. Меѓутоа се што е друго треба да се внимава. Беги се зависно, да зависно од организмот, дали имате висок, низок крвен притисок, зависно дали се слабокрвни, дали, значи се е тоа. Бидејќи сите чаеви имаат различно лековито дејство. И се тие комбинации кои се направиме, тоа знам ја како да ги направам за секој здравствен проблем, ги правам и ете така им помагам на луѓето. Така. Еве спомнавте дека вие ги правите тие комбинации од чаеви за одредена состојба или болест која што имаат луѓето, меѓутоа конкретно еве кога спомнавте веќе за нането. Сите знаеме кисичка ќе ставиме во топла вода, меѓутоа неколку пати имам слушнато дека не треба конкретно сега како пример го земав дека не треба да се врие чајот од нане. Туку треба да се стави во млака вода. Има ли вистина во тоа или не, значи тоа посебно значи, за да задржат тале повита. Значи вака, значи ја препорачувам да речеме да се природни чаевите, значи набрани од планина или да речеме купени веќе од тие некои луѓе кои или да речеме билна аптека, но е кое има такви чајчиња. Нането, значи тој став јас не го држам за нането, значи нането се ставате на кафена лажичка, го преливате со 250 мл зоврина врела вода и пиете чај што ставате до 110, ако е природно 15 минути, ако е од овие филтер кесички што јас ги забранувам, мислам ептен кога сме премногу на брзање со работни обврски, тогаш да може. Меѓутоа по препорачувам значи природни чаеви да се конзумираат, белиот слез, во тој случај белиот слез, значи белиот слез со млака или со ладна вода составе да откисне, значи внатре, па потоа се процедува и се конзумира тој чај. За нането не. Значи нането можете да го превриете со зоврине топла вода. Ако спомнавте дека правите комбинација од чаеви, за кои состојби и болести? Па за сите. Значи за сите, најчесто ме прашуваат, значи најчесто што ми се јавуваат луѓе се за канцерогени заболувања, значи за диабет, се јавуваат кардиоваскуларни заболувања и за проблеми со желудникот. Еве нај конкретно ќе кажам за хеликобактерот. Значи хеликобактерот секој втор човек во Република Македонија, па и трет да кажеме, се соочува со тоа да речеме со тој здравствен проблем. Значи има решение на природна база за месец најдоцна до 2 со правилен начин исхрана во комбинација со чаеви се средува тој здравствен проблем. Значи ете таа бактерија ќе ја доведеме во нормала. Така. А кажете ми кога се пијат овие чаеви треба да се конкретно кога зборувам за овие комбинации на чаеви, не оние кои што ги пиеме секојдневно, дали треба да се комбинираат и да се пијат во истото време лекови за таа состојба за кој што се пијат и чаевите, да речеме веќе што спомнавте за хеликобактер. Да, значи доколку се применува само природна терапија, значи нема потреба од апчињата, нема потреба, но доколку да речеме се конзумираат веќе тие синтетички лекови, тогаш значи може да се конзумираат и тие чаеви, нема да имаат
штета или да се смени здравиот начин, значи да се направи здрав начин на исхрана, со тоа што би дошло до многу побрзо за здравување или до доведување во нормала на таа, да речеме, бактерија или вирус некој. Така. А може да се пијат останати чаеви додека ги пиеме тие специјални, еве да ги наречам. Може. Значи дали пиете еден време 3-4 комбинации за, да речеме, за некое здравствено заболување во текот на денот, литро или ќе спиете саба или навечер по една шолја чај, може да конзумирате во текот на денот какви било сакате чаеви, бидејќи пак уште еднаш ќе кажам, доколку не се уште повеќе да се подкрене свеста да се применуваат овие лековите растенија, дека за 5 до 10 години ние ќе биде многу тешко за оваа држава. Бидејќи премногу влегува генетски модифицирана храна, премногу се прска храната, премногу загаденост има и со тоа што само ќе си се намалуваме. Затоа јас давам совет да се конзумират лековите растенија на земјоделските производители, да ги чуваат природните семења, за да може да имаме здрави идни поколенија, за да оставиме нешто на идните поколенија за оваа држава. Драган, ви благодарам што одвоите време ете денеска на овој настанов уток да поразговараме за лековитите растенија. Сверувам дека ќе ни дојдете во телевизија и таму ќе направиме ете подолго интервју каде што ќе можеме повеќе да опфатиме толку. Благодарам поканата. Зелениот чај е природен антиоксидант, кој не само што го подобрува варењето, туку помага и при намалување на килограмите. Ги топи масните наслаги, го разбудува организмот. Доколку во организмот сте внеле повеќе сладка и масна храна, една шолја зелен чај ги намалува штетните последици на калоричниот оброк. Затоа, пред се е заслужен кофеинот, кој помага при разградување на масните наслаги. Со редовно внесување на зелен чај, побрзо се трошат и калориите. Истражувањата покажуваа дека редовното конзумирање на зелен чај дневно трошат 6% повеќе калории од оние кои што не пијат. Она што е доста значено при конзумирање на зелен чај е тоа што истиот го држи инсулинот под контрола, што значи дека организмот произведува доволно шекер во крвта и нема потреба од внесување на дополнителни шекери. Покрај тоа што зелениот чај има антиоксидантно својство, тој помага и при излачување на штитните материи од организмот. Кожата ја прави цврста и мазна, а помага и во намалувањето на целулитот. Процесот е повеќе делотворен доколку се практикува и физичка активност. Доколку имате проблеми со варење, испијте поголема шолја чај со неколку капки лимон. Исто така, доколку се чувствувате изморено и исцрпено, зелениот чај може да ви помогне бидејќи тој го освежува организмот, го подигнува расположението и ја забрзува циркулацијата. Оптимална дневна доза за да се осети добробитта од конзумирање на зелен чај се 6 кафени шолји. По желба, во него можете да додадете и малку лимон или млеко. Листовите од зелен чај пак никогаш не преливајте ги со зовриена вода бидејќи премногу врелата вода може да ги уништи добрите материи. Најактуелни козметички иновации. Козметичко студио Жанета Естетик. Добитник на престижната награда Златна маска за врвни достигнувања во медицинската козметологија. 16 години грижа за беспрекорна убавина и решение за вашите естетски проблеми. Жанета Естетик. Чекор до собствено совршенство. Кромидот потекнува од азискиот континент, кој што првично растел како дива билка. За многу брзо време тогашните жители на Азија сфатиле дека оваа билка покрај хранливите состојки во себе има и лековити својства. Па така, кромидот почнува да се одгледува во градините и го зазема местото на едно од најстарите лековити билки. Ова растение во себе содржи лековите својства како алицин и гликозиди. Бидејќи има антибактериско дејство, во традиционалната медицина се користи за смирување на кашлицата. Во случај на настинка или пак во спаление на синуси, добро е да се вдишува паријата од свежо и сецканиот кромид.
Исто така вела дека ова растение го регулира шекерот во крвта, па така може да го конзумираат и диабетичарите. Оваа билка во себе содржи витамин С, B1, B2 и E. Разни минерали како железо, калциум, калиум, сулфур, богат е со фолна киселина и може да се заклучи дека позитивно делува на зајакнување на организмот и имунитетот. Кромидот ги чисти крвните садови, го намалува високиот крвен притисок, го намалува нивото на лошиот холестерол во крвта, ја потикнува циркулацијата, а се ова благотворно делува на работата на срцето. Исто така, позитивно делува на органите за варење, ја подобрува функцијата на жолчното кесе, ги зајакнува желудникот и цревата. Доколку кромидот се конзумира во вечерните часови, истиот може да ги намали симптомите на несоница. Покрај тоа, тој делува како и диуретик, особено во комбинација со магдонос и целер. Со оглед на фактот дека ова растение има силно антисептичко дејство, за надворешни употреби се препорачува да се користи свежо сецкан кромид за отстранување на брадавици, габични заболувања, убоди од инсекти. Како и повеќето здрави и корисни намирници во исхраната, добро е кромидот да се користи свеж. Лицето треба секојдневно да го негуваме. Затоа и во оваа емисија одвоивме дел кој што го посветуваме на убавината и козметиката. Во продолжение погледнете уште еден козметички третман кој што го подготвивме во Жанета Естетик. Добар ден, госпоѓа Жанета. Баш ми е драго што сме повторно во козметичко-фризерскиот салон Жанета Естетик и добро дојдовте во второ мислење. Благодарам за поканата. Кажете ми, каква е функцијата на маската со колаген и зашто е баш во комбинација со кавиар? Па вака, маската од колаген пред се го потикнува создавањето на колагенот во подкожното ткиво, а знаеме дека доколку се намали, нели, после 25 годишната возраст, веќе се намалува, нели, постоењето на оној квалитетен колаген кој што го имаме, нели, пред 25-та. И така да е пожелно со колагенската маска, ние всушност да го потикнеме нашиот колаген да создаде, нели, во големо количество колагенски клетки. Колку видови на колагенска маска постојат? Па постојат повеќе видови на колаген во комбинација со одредени витамини, со одредени екстракти, како што овој пат е екстрактот од кавиар. Знаеме така колку е луксузен, нели, во исхраната, а навистина во комбинација со колагенот, бидејќи колагенот, нели, го стопира биолошкиот часовник, го стопира старењето, го одржува, нели, младешки нашето лице. Во комбинација со кавиарот е навистина полн погодок, бидејќи кавиарот 100% ја хидрира кожата. Од која годишна возраст може да се применува оваа маска? Па, третманот, значи, можеме да го започнеме од 25-та година, каде што веќе почнуваме превентивно да правиме, значи, одредени третмани, каде што сме свесни дека веќе кожата не изгледа баш многу свежо како што била пред 25-та година, така да од својата 20-та веќе, значи, секоја жена и девојка, па и машката популација, треба да се подвргнат на вакви третмани. Третманот со колаген и кавиар го започнуваме со тоа што најнапред кај нашата клиентка ќе направиме шампонирање, односно ќе отстраниме сета она шминка која што е нанела, нели, на лицето. Вишокот го отстрануваме со водени тампони. На ваков начин сме сигурни дека кожата е чиста, отстранета е шминката и одиме со следната постапка, а тоа е специјалниот пилинг со кавиар, во чиј состав имаме и абразивни зрнца со кои што ќе ги отстраниме изумрените станици. Вишокот од пилингот го отстрануваме со помош на водени тампони. Повторно влагата ја собираме со хартиено шамивче. Лицето го прскаме со бисерна вода и кавиар за висока хидратација. И сега кожата е веќе спремна за нанесување на специјалната маска со кавиар, која што е спремна, измоделирана. Еве како
изгледа. Можеме полека да ја нанесеме. На ваков начин клиентката ќе ужива негдека од 25 минути до 40, доколку кожата е издехидрирана, оставаме 40 минути. Добиваме ефект лифт, значи затегање на кожата, висока хидратација, кожата навистина станува хидрирана и 100%-ниот кавиер ја заштитува негдека најмалку од 3 до 6 месеци. Бидејќи маската го заврши своето дејство, кожата е навистина хидрирана после добри 40 минути. Маската можеме да извадиме во едно парче. Кожата се гледа дека навистина има свежина и сега како завршница нанесуваме бисерна вода. Три месеци ќе биде заштитена од дехидратација. Тоа беше се за денешното издание на емисијата Второ мислење. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание. Најновото издание погледнете го следната сабота во истото време. Доколку ништо сте пропуштиле, погледнете ги репризите или пак погледнете емисијата на нашата веб страна 24vesti.mk. Догледање од мене.